Тоа беше интересна средба. Беше интересно уште од моментот кога британскиот амбасадор тогаш дојде и не праша како би реагирале кога евентуално во тогашното дописништво на BBC во Скопје за редакцијата на македонски и на албански јазик би дошол на гости принцот Чарлс. Јас се сеќавам дека во шега реков, окей, нека дојде, ние веднаш ќе му свариме чај. И така сето почна. Имаше необична ситуација и сите стрепевме дали може би ќе има и инцидент на денот на посетата, меѓутоа се помина во најдобар ред. Кога ни соопштија дека ќе не посети принцот Чарлс, ние требаше да кажеме на куќниот совет во зградата во која што се наоѓаше дописништвото на BBC тогаш во центарот во Скопје. Јас отидов, тоа беа две-три повозрасни жени, едната од нив беше председателка, другите беа нешто помошнички. Што ми им кажав, нивната прва реакција беше со налутено лице и рекоа, ах, ја уби жената, сега ќе ни доаѓа тој тука. Може би и ќе му фрлиме вода. И не само што никој не направи инцидент, туку се погрижија да го офарбаат убаво влезот, да се исчисти убаво влезот, да покажат и тие едно добре дојде кон представникот на британското кралско семејство. Имаше ли некои посебни протоколи кои што требаше да ги следите и како да се однесувате пред него? Меѓу протоколите беше едно упатство дека кога се среќава човек со представникот кралското семејство, треба да направи благ наклон. Тоа беше, ми се чини, барем за мене, најтешката задача, затоа што на тогашната возраст се плашев дека би можело да ми стане смешно или необично и да одреагирам некако неубаво. Така што разговарав со моите колеги, моите предпоставени во BBC тогаш и најдовме едно решение кое беше среќно за сите. Ми рекоа, бидејќи ти не си британски поданик, не мора да се наклониш. Разменивте некои зборови вака лично и персонално со тогаш принцот Чарлс? Нешто што ви остави печаток, може би нешто сте успеале да го прашате? Тој разговор беше краток и беше доста помалку и збунувачки, затоа што канцеларијата, која не беше многу голем простор, се наполни толку многу со луѓе што дојдоа со него како придружба. Понекогаш не знаевме кој, па ги разликувавме по тоа што дојдените од Лондон и тие од кралскиот протокол носеа црни лаковани чевли, па по тоа ги разликувавме. Но беше така, доста една малку конфузна атмосфера, но сепак разменивме. Тој не праша како, знам дека едно од прашањата на кои се сеќавам беше како ние се чувствуваме со независноста на тогаш Република Македонија и дали сме среќни со тоа, секако одговоривме.